Во изминатите 3,5 години во основното училище Гера Сунев Парсеникова се реализираа повеќе активности, меѓу кои беше и реализација на капитални инвестиции со кои конечно се решија долгогодишните проблеми со кои се соочуваа учениците и вработените во ова училище. Именно денес училището располага со фекална канализација, нови модерни тоалети во состав на училишната зграда, нови прозорци, термоенергетска фасада. Со заеднички залагање на училището и Община Струмица, денес сме сведоци на реализација на најголемиот капитален проект и инсталација на топловодно грејење во училището. Финанската конструкција на овој капитален проект од околу 2,5 милиони денари е затворена со помош на Община Струмица, за што изразуваме голема благодарност до раководниот тим во Община Струмица, а посебно до поранешниот градоначелник господин Зоран Заев, без кој што несебична подршка ништо од горе наведеното немаше да биде реализирано. Горди сме што сме дом на 306 ученици кои учат во две смени на македонски јазик, меѓу кои има и ученици припадници на турското малцинство. И во кој има образовен и разновиден кадар, спој на младост и искуството, способен да се справи со предизвиците на квалитетната настава. Секој дневно ги подобруваме материално-техничките услови за работа и работиме на произведување млади индивидуи кои се подготвени да го преземат товарот на градењето посветна иднина на своји плеки. Ви благодарам.